Трите мали прасиња. Кой се плаши од волкот лош, диза грош, не се плашам ја од волкот лош, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ова е приказна за трите мали прасиња. Еве го првото мало прасе. Тоа свири на гитара и весело е. Еве го второто мало прасе. Тоа работи помалку и сака музика. Еве го и третото мало прасе. Тоа пее и игра. И тоа фантастично. Еве го и волкот. Тој е лош. Гледај, јас направив куќа од слама и јас сум многу среќна со мојот дом. Гледај, јас направив куќа од прачки. Јас сум многу среќна со мојот дом. Исто така. Гледај, јас направив куќа од цигли и јас сум многу среќна со мојот дом, исто така. Еден ден волкот тропна на вратата на првото мало прасе. Мало прасе, сакам да влезам. Но прасето не слуша затоа што вози ролерки и свири на гитара. Што се случува, јас ќе викам сега. Мало прасе, мало прасе, сакам да влезам, сакам да влезам. Од ненадеж прасето го гледа волкот. Каму ќе ти да влезеш? Јас сум паметно прасе. Тогаш јас ќе дувам силно, толку силно што ќе ти ја издувам кучата. И таа ќе падне. И волкот дува, дува, дува и кучата слага. Малото прасе трча, бега, трча, бега и се крие во кучата од второто мало прасе. Волкот чука на вратата на второто мало прасе. Мало прасе, сакам да влезам. Но прасето не слуша, затоа што слуша песни со слушалки и игра. Што се случува, јас ќе викам сега. Од ненадеж прасето го гледа волкот. Каму ќе ти да влезеш? Јас сум паметно прасе. Тогаш јас ќе дувам силно, толку силно што јас ќе ти ја издувам куќата и таа ќе падне. Потоа волкот дува, дува, дува и куќата од прачки паѓа. Малото прасе трча, бега, трча, бега и се крие во куќата од третото мало прасе. Волкот чука на вратата на третото мало прасе. Но прасето не слуша, затоа што пее песни и игра. Што се случува, јас ќе викам сега. Мало прасе, сакам да влезам. Од ненадеж, прасето го гледа волкот. Куќата од цигли не паѓа. Ох, не, што да правам сега? Не знам. Знам. Волкот се качува на куќата и влегува низ оџа. Внимавај, голем лош волку. Има многу супа на оганот. Жешка е. Волкот се гори на чумбето. Трча надвор од куќата и бега, бега. Оф, оф, еј, прасиња! Догледање, голем лош волку. Догледање, догледање. Најпосле првото и второто прасе прават куќи од цигли и пеат. Ако нешто вреди да се направи, тогаш тоа вреди добро да се направи.